Во својата повеќе од 2500 години долга историја, театарот како уметност и дел од социјалната култура многупати досега се соочил со пандемиски кризи од овој тип и не исчезнал, напротив, преживеал нов и променет, затоа што токму овие кризи предизвикале поинакви текови трендови од неговиот развој, кои подоцна резултирали со многу сериозни театарски концепти, методолошки пробиви, кои понудиле поинакви модели за читање, гледање и правење театар, а голем дел од нив и ден денес се користат во театарот. Што оваа пандемија значеше за македонскиот театар? Нормално, како и сите театри во светот, и македонскиот театар ја дочека пандемијата потполно неподготвен. Особено затоа што во отсутство на некаква национална стратегија за одржлив развој на театарот, во отсутство на некакво подзаконско решение, кое не само институционално, туку и програмски ќе го концепира развојот на театарот, исто како и многу театарски државни независни куќи во светот, така и македонските театри, под притисок на карантинот и задолжителната социјална дистанца мора да го прекинат своето тековно нормално работење. Но оно што е важно е што, за разлика од многу театри во светот, особено независни, кои не ја преживеа кризата, што значи дека голем дел наши колеги драмски уметници останаа без своите работни договори за професионални ангажмани, македонските театри успеа тоа да го преживеат благодарение на континуираната субвенција која што добиваат од државата. И тука првенствено мислам на независните уметници кои беа најдиректно загрозени од кризата и кои ги добија своите субвенции за реализација на своите проекти од она независна уметност и култура. Како човек и како уметник на кризата не гледам како на проблем, туку пред се како на предизвик. Среќен сум што и покри кризата имав успешна креативна и творечка година. Театарот со цел да го одржи тој непосреден контакт со публиката, во спреченост тоа да се случува нели во еден адекватен театарски простор, замина малку во сферата на интернетот. Реализираше нашиот театар еден интернет перформанс со цел да ја одржи комуникацијата со публиката, а подоцна реализиравме еден фантастичен проект кој што произлезе практично од ковид пандемијата, насловен како Херои 0433 во режија на Дејан Дамјановски, што представува еден вид театарски инсталација само за еден гледач, со цел да понуди некакви одговори на сите оние прашања кои кризата ги наметна, а тоа е што со нас, што со животот, што со уметности, што со театарот, особено за уметници кои што театарот го доживуваат како својведен начин на живот, начин на мислење и действување. Што ова ќе значи за иднината на македонскиот и воопшто на театарот како уметност во тој поствирусен и постпандемиски свет? Тешко е да се прогнозира, но е одлично за размисла. Чинам дека за нас уметниците и театарските работници најважно е да ја прифатиме кризата со сите промени што таа ќе ги донесе, затоа што тие промени ќе зависат нашите идни творечки, креативни предизвици, кои практично ќе отворат некакви нови текови трендови од развојот на театарот, но и ќе донесат некакви сосема нови и поинакви естетички профилации, кои што ќе го задоволат тој емоционален хоризонт на гледачот во тој иден поствирусен и постпандемиски свет.